Псалм 37. Животот на праведникот и безбожникот. Господи, во јароста своја не карај ме и во гневот свој не казнувај ме, зашто стрелите Твои се забија во мене и Твојата рака тежи врз мене. За телото мое нема лек од Твојот гнев, во коските мои нема мир од гревовите мои. Зашто беззаконијата мои ја надвишија главата моја, како тешко бреме ме притиснаа. Смрдат и гнијат раните мои поради безумието мое. Настрадав и се стопив сосема, цел ден натажен одам, бидејќи однатре горам од оган, нема лек за телото мое. Озлобен сум и прекумерно понизен, рикав поради воздишките на срцето мое. Господи, пред Тебе се сите мои желби, и мојата воздишка не е сокриена од Тебе. Срцето ми се возбуди и ме напушти силата моја, и светлината на очите мои, и неа ја нема во мене. Моите пријатели и моите ближни се приближија и не се доближија, застанаа подалеку од мене. А оние што ја бараа душата моја зборуваа лошо и без основа и секој ден кроеа сплетки. Јас пак како глув не слушав и сум како нем кој не ја отвара устата своја. Станав како човек што не слуша и што во устата своја нема прекор, зашто на Тебе, Господи, се надевав, Ти ќе ме услышиш, Господи Боже мој. Оти си реков: да не се погордеат над мене моите непријатели. И кога ми се поколебаа нозете мои, тие изговорија лоши зборови над мене. Готов сум да паднам и јадот мој е секогаш пред мене. Беззаконието свое го признавам и ќе се смирувам поради гревот мој. А непријателите мои живеат и сѐ посилни стануваат од мене, и се намножија оние што неправедно ме мразат, па враќајќи ми зло за добро, бидејќи бев за правда, тие ме отфрлија како мртовец. Не оставај ме, Господи Боже мој, не отстапувај од мене, побрзај да ми помогнеш, Господи, Спасителе мој. Псалм 38. Молитва за утеха од Господа. Си реков: ќе пазам на патиштата мои, за да не згрешам со јазикот свој. Се погрижив устата моја да е претпазлива додека е грешникот пред мене. Онемев и се смирив и замолкнав дури и за доброто, и јадот мој се обнови. Пламна срцето мое во мене и додека размислувам, оган ќе се разгори во мислите мои. Проговорив со јазикот свој. Кажи ми го, Господи, мојот крај и колкав е бројот на моите дни, за да знам колку сум ништожен. Ете, Ти си ми дал дни колку една беда и векот мој е како ништо пред Тебе. И навистина сѐ е суета, секој човек што живее. Навистина човек оди како сенка и залудно се возбудува, собира богатство, а не знае кому ќе му го остави. И сега што да очекувам? Зар надежта моја не е во Тебе, Господи? Спаси ме од сите беззаконија. Си допуштил да бидам порука за безумниот. Занемев и не ја отворив устата, зашто Ти ме создаде. Отстрани ги од мене ударите Твои, изнемоштувам од Твојата силна рака. Преку казни заради беззаконија си го воспитал човекот и душата негова си ја расточил како пајажина, и залудно се возбудува секој човек. Услиши ја, Господи, молитвата моја и почуј ја молбата моја. Не биди безгласен како моите солзи, зашто сум туѓ во Тебе и притуден како сите мои татковци. Допушти ми да здивнам пред да заминам и да ме нема веќе. Псалм 39. Спасен праведник му благодари на Бога. Долго време се надевав на Господа и Он се наклони над мене и ја чу молитвата моја и ме изведе од длабината на јадот и од длабока тиња, па ги постави нозете мои на камен и ги зацврсти стапалата мои, а во устата моја вложи нова песна, похвала на нашиот Бог. Мнозина ќе видат и страв ќе ги опфати и ќе се надеваат на Господа. Блажен е оној човек чија надеж е името на Господа и не се загледува во ништожни работи и лажни воодушевувања. Многу чудесни дела си направил, Господи Боже мој, и по многуте мисли Твои, кој може да се спореди со Тебе? Почнав да ги објавувам и да зборувам за нив, но тие број немаат. Жртви и приноси Ти не побара, но телото ни го подготви. Сепаленица и жртва за грев Ти не побара. Тогаш реков: Еве идам, во книгата за мене е напишано: Одлучив да ја исполнувам волјата Твоја, Боже мој, и Твојот закон е во срцето мое. Ја објавувам Твојата правда во големото собрание, не ѝ бранев на устата моја, Ти го знаеш тоа, Господи. Твојата правда не ја сокрив во срцето мое, ја објавив вистината Твоја и спасението Твое, и не ја затаив Твојата милост и Твојата вистина од собранието. Но, Господи, не отстранувај го милосрдието Твое од мене, Твојата милост и Твојата вистина ме пазеа постојано, зашто зла безбројни ме опкружија, ме притиснаа беззаконијата мои и не можев дури ни да гледам. Тие се повеќе од влакната на главата моја, а и срцето мое ме остави. Благоволи, Господи, да ме избавиш, Господи, побрзај ми на помош. Нека се застрамат и нека поцрвенеат сите кои бараат да ја погубат душата моја, нека бидат вратени назад и нека бидат предадени на подсмев оние кои ми сакаат зло. Веднаш да си го понесат својот страм, оние кои сакајќи да ми се наругаат велат: „Добро, добро.“ Нека се зарадуваат и нека се развеселат во Тебе сите кои Те бараат, и оние што сакаат спасение од Тебе, непрестајно нека зборуваат: „Велик е, велик Господ.“ А јас сум сиромав и беден, Господ ќе се грижи за мене. Ти си помошник мој и заштитник мој, Боже мој, не задоцнувај. Блажен е оној што ги прегледува бедните и сиромасите. Во злочест ден Господ ќе го избави. Господ нека го запази и нека го заштити и ублажи животот негов на земјата, и да не го предаде во рацете на непријателот негов. Господ нека му помогне кога лежи болен в постела. Ти ја изменуваш целата постела негова при болеста негова. Реков: Господи, смилуј се на мене, излекувај ја душата моја, зашто згрешив пред Тебе. Непријателите мои зборуваат лошо за мене: „Кога ќе умре и кога ќе загине името негово?“ И ако некој дојде да ме види, говори лага, неговото срце собира неправда во себе и тој, штом ќе излезе надвор, расправа. Сите мои непријатели шепотат меѓу себе против мене, помислувајќи ми зло. За законопрестапен збор ме набедија: „Кој еднаш легне, веќе нема да стане.“ Дури и човекот кој беше во мир со мене и на кого се надевав, кој јадеше мој леб, ја крена ногата против мене. А Ти, Господи, помилуј ме, исправи ме, та да им возвратам. По тоа ќе дознаам дека сум Ти мил, кога непријателот мој нема да се погордее над мене. А мене пак ме прифати цел поради мојата незлобливост и ме зацврсти пред себе вечно. Нека е благословен Господ Бог Израилев од века до век. Амин. Амин. Псалм 41. Чезнеење за светилиште во туѓа земја. Како што кошутата жеднее по водни извори, така и душата моја, Боже, копнее по Тебе. Душата моја жеднува за силниот и живиот Бог. Кога ќе дојдам и ќе се јавам пред лицето Божјо? Солзите мои беа леб за мене дење и ноќе, кога секој ден ми зборуваа: „Каде е твојот Бог?“ Се сетив на тоа и ја излив душата своја. Зашто ќе поминам низ места каде што е чудесната скинија, до Божјиот дом, при гласно воскликнување и прославување, како на голем празник. Зошто тагуваш, душо моја, и зошто толку ме вознемируваш? Надевај се на Бога, бидејќи јас на Него се надевам. Мојот Бог е мое спасение. Се возбуди душата моја во мене, поради тоа ќе си спомнувам на Тебе од земјата Јорданска, од Ермон и од гората мала. Бездна повикува бездна со гласот на Твоите водопади. Сите Твои води и Твои бранови навалија на мене. Дење Господ ќе ја покажува милоста своја, а јас ноќе ќе му пеам и ќе му се молам на Бога на мојот живот. Ќе му речам на Бога: „Ти си мој застапник. Зошто ме заборави? Зошто одам нажален додека непријателот ме притиска? Трошејќи ги коските мои, непријателите мои се подигруваат со мене, велејќи ми секој ден: „Каде е твојот Бог?“ Зошто тагуваш, душо моја, и зошто ме вознемируваш? Надевај се на Бога, бидејќи Него јас пак ќе го прославувам, мојот Бог е моето спасение. Псалм 42. Молитва за заштита. Пресуди ми, Боже, и расправи ја тужбата моја против народот кој не е свет, и избави ме од неправеден и лукав човек, бидејќи Ти си крепост моја. Боже, зошто си ме отфрлил и зошто одам така нажален додека непријателот ме мачи? Испрати ја Твојата светлина и Твојата вистина да ме водат и да ме доведат во Твојата света гора и во Твоето живеалиште. И ќе пристапам до Божјиот жртвеник, до Бога, кој ја радува мојата младост. На цитра ќе те славам, Боже, Боже мој. Зошто тагуваш, душо моја, и зошто ме вознемируваш? Надевај се на Бога, бидејќи пак ќе го исповедам Него, Спасителот и мојот Бог. Псалм 43. Молитва за помош. Боже, со ушите наши чувме, а татковците наши ни раскажуваа за делото што си го направил во нивните дни, во деновите древни. Ти со Твојата рака си истребил народи, а нив си ги населил. Си поразил луѓе и си ги изгонил, бидејќи тие не со меч ја придобија земјата и нивната мишка не ги спасиле, туку Твојата десница и Твојата мишка и светлината на Твоето лице, зашто Ти беа по волја. Боже, само Ти си цар мој и Бог мој, кој му извојува победа на Јакова. Со Тебе како со рогови ќе ги избодиме нашите непријатели и со Твоето име ќе ги уништиме оние што востануваат против нас. Зашто јас нема да се надевам на мојот лак и мечот мој нема да ме спаси. Туку Ти ќе не спасиш од непријателите наши и ќе ги посрамиш оние што не мразат. Со Бога ќе се фалиме секој ден и Твоето име вечно ќе го прославуваме. Но сега Ти не отфрли и не посрами, па не излегуваш, Боже, со нашите војски. Не сврте во бегство пред непријателите наши и оние што не мразат не ограбуваа. Не предаде како овци да не изедат и не растури меѓу незнабожците. Ефтино го продаде народот свој и со тоа не ја крена цената негова. Не предаде за презир кај соседите наши, за подсмев и хулење на оние кои живеат околу нас. Не направи за приказ меѓу незнабожците и мнозина ја вртат главата. Секој ден страмот мој е пред мене и црвенило го покрива лицето мое. Од гласот на оној што се подсмева и од клеветникот, од непријателите и од мазниците. Сето тоа не снајде нас, но ние не те заборавивме Тебе и не го нарушивме заветот Твој. И не отстапи срцето наше и стапките наше не се отклонија од Твојот пат. Зашто не порази во местото каде што бевме озлобени и не покри со смртна сенка. Ако го бевме заборавиле името на нашиот Бог и да ги бевме протегнале рацете наши кон туѓ бог, зар Бог тогаш немаше да испита за тоа? Зашто Он ги знае тајните на срцата. Заради Тебе умираме секој ден. Не сметаат како овци определени за клање. Разбуди се, зошто спиеш, Господи? Разбуди се и не отфрлај не засекогаш. Зошто го одвраќаш лицето свое, ја забораваш бедата наша и неволјата наша? Бидејќи душата наша се понизи до прав, а утробата ни се прилепила на земјата. Стани, Господи, и помогни ни, избави не поради името Твое. Псалм 44. Во слава на Божиот помазаник и неговата невеста. Од срцето мое се излива благ збор, му зборувам на царот за делата мои, јазикот ми е како трска на брзописец. Ти си најпрекрасниот меѓу синовите човечки, благодат се излива од твојата уста. Затоа Бог те благословил довека. Препаши го на бедрото мечот свој, о силнику во својата красота и убавина, и така украсен поите и царствувај заради вистината, кротоста и правдата, и твојата десница ќе покаже чудесни дела. Изострени се твоите стрели, о јунаку, народите ќе паднат пред тебе, тие ќе се забодат во срцата на царските непријатели. Твојот престол, Боже, е вечен. Жезлото на правдата е жезло на Твоето царство. Ти ја засака правдата и го намрази беззаконието, затоа, Боже, твојот Бог те помаза со елеј на радоста повеќе од твоите соучесници. Сите твои облеки мирисаат на смирна, алоe и кајсија. Кога излегуваш од дворците од тешка слонова коска, во што наоѓаш радост? Царски ќерки се во твојата почесна придружба, царицата стои покрај тебе одесно во облека украсена и со злато проткаена. Чуј, ќерко, види, приклони го увото свое и заборави го твојот народ и домот на таткото твој, зашто царот ја посака твојата убавина, оти он е твој господар и поклони му се тогаш ти. И ќерката тирска ќе му се поклони со подароци, и најбогатите меѓу народот ќе те замолат. Сета слава на царската ќерка е внатре, нејзината облека е везена со злато. Во везена облека ќе ја доведуваат кај царот, по неа водат при тебе девици, нејзини другарки, и ги приведуваат кон тебе. Ги доведуваат со веселба и радост, влегуваат во царевиот дворец. Место твоите татковци овде ќе бидат твоите синови, ти ќе ги поставиш за кнезови по целата земја. Ќе го спомнуваат името твое од род во род, затоа народите ќе те слават од век до век. Псалм 45. Бог е со нас. Он е наше прибежиште и сила. Бог ни е нам прибежиште и сила, помошник на секој кој во мака ќе се најде. Затоа нема да се уплашам, па макар и земјата да се разниша и горите да се преместат во срцето морско. Збучеа и се креваа водите нивни, се затресоа горите од жестината нивна. Речните потоци го веселат Божјиот град. Севишниот го осветли живеалиштето свое, Бог е среде него, тоа нема да се разниша, Бог ќе му помогне уште пред зори. Се збунија народите, се потресоа царствата, Севишниот го пушти својот глас и земјата се затресе. Господ на силите е со нас, Јакововиот Бог е наш застапник. Дојдете и видете ги делата Божји, чудесата што ги направи Он на земјата. Прекратувајќи ги војните до крајот на земјата, ќе го скрши лакот и ќе го здроби оружјето и штитовите големи со оган ќе ги изгори. Застанете и разберете дека јас сум Бог, ќе ги издигам над народите и ќе се превознесувам над земјата. Господ на силите е со нас, Јакововиот Бог е наш застапник.